Остатоци од преисториска населба и култура открија археолозите на југоисточната страна од легендарните Цареви кули. Станува збор за еден од најстарите наоди поврзан со раниот неолит, кој досега бил карактеристичен за места по течението на реката Струма во Бугарија и Грција. За прв пат се појавува во Македонија таа култура. Некои сегменти досега се имаат појавено на локалитетите во Делчево и во Кочанско. Меѓутоа, овде кај нас е досега најдобро интерпретирана. Преисториската населба докажува дека Цареви кули имаат богато културно минато, кое што трае непрекинато од петтиот милениум се до 15-тиот и 16-тиот век. Со ова се потврдува дека овој локалитет станува еден од најзначајните не само во Македонија, туку и пошироко во регионот. Пред еден месец почна и реконструкцијата на Царевите кули, со што Струмица по Охрид ќе биде вториот град со реконструирана тврдина. До овој културно-историски споменик е пробиен пристапен пат во должина од 5 километри и со тоа е веќе достапен за посетителите.